За изјава ќе може ли држите секој ден пресови токму за Смилковско езеро? Денеска сте излезени на протест. Вие ли сте организатори, од партиски или од Не партиски е протестот. Јас потекнувам од општина Бутел, како што знаете. Тоа грозоморно убиство или грозоморен чин се случи токму на таа територија. Некои од семејствата и лично познавам. Се работи за еден чин кој што е осуден од страна на пред се на општеството, а потоа и судот си ја заврши својата работа, меѓутоа заради одредени политички работи случајот се врати таму кај што е сега и сметам дека некој свесно сака да ја сокрие правдата. Меѓутоа, родителите се оградија од протестот, не сакаат да се злоупотребува политички. Затоа уште еднаш ве прашувам дали и ВМРО-ДПМНЕ стои зад организацијата. Можам во лично име да ви зборувам, ни на крајот од паметот не ми е да мешам политика кога се работи за еден ваков чин. Мојот став е добро познат по ова прашање во минатото како човек, како Дарко Костовски. Така да сметам дека јас лично грубо би осудил било кој да сака да направи политички поен на ваков случај. Мислам, тоа е надвор од ум.